Отфрлени од заедницата брат и сестра со ментален хендикеп живеат во напуштен објект на Македонски железници среде Овче поле. Зоран и Сонја Трајчеви околу 40 години живеат во овој руиниран објект, а првите соседи во Светиниколското село Анзабегово им се оддалечени околу 3 километри. Животот го туркале во сиромаштија со скромните примања на Зоран, додека бил вработен во специјална работилница, но од пред неколку години единственото примање им е социјалната помош. Неголемата грижа на 50 годишниот Зоран во моментов е неговата 52 годишна сестра, која пред еден месец доживеела мозочен удар. Легната во постела, незиниот брат ја дава потребната нега. Проблачам ја, облачам нови листа, да ми да јаде, постелам таму што треба, тоа се сметам в саду, измијам тоа, све и чистам ја. Друг никој не дава, мора така да идем. Со колку пари преживувате? Што ја од 900, ништо не бива, со дударки. Не бива ништо социјално, нема ништо толку. Стари алишта, кревети и едно ќумбе за дрва е целиот имот на братот и сестрата, а пред да се влези во објектот на неколку метри се шири неподнослива реа од фекалии. Немаат ниту струја, ниту вода. Немаме струја, немаме струја два месеца, исклучено ми. Од 5 јануари како што исклучија и толку ше нема ни струја, на свеќа се греам само. Идно продавам се, молам се за свеќа да земам, што да правам. Тоа е... 40 години немаат вода, па Зоран секој ден мора по 15 минути пеш да оди до најблиската чешма. Зоран и Сонја деновите ги поминуваат понекогаш и без храна. Мештаните од најблиското село знаат и во какви услови живеат, понекогаш им подаваат корка леп. Зоран не може самиот да се грижи за неговата сестра, на која подитно е потребна нега во соодветна институција или дом. Бараат од хуманите луѓе да им донираат и храна, за да можат да преживеат во нивниот дом, во кој еднаш во денот го слушаат возот кој поминува на железничката пруга Штип-Велес.